Зборовина Агур, Јакеев син од Маса, негово пророќство за Итијел, и Укал. Да, преглуп сум за да бидам човек и немам човечки разум. Не придобив мудрост и не ги познавам знајањата на светецот. Кој се вознесе на небо и слезе, кој го фати ветерот во своите грсти, кој ги собра водите во својата наметка, кој ги постави земските краишта, како се вика и како му се вика синот, знаеш ли, секое Божјо слово испитано. Тој име щит на оние кои се надеваат на него, не додава им ништо на неговите зборови, за да не те изобличи и да не те смета лажлив. За две нешта те молам, не откажувај ми ги, додека не умрам. Оддалечи ги од мене суетата и лагата, не ми давај ни сиромаштво ни богатство, храни ме со мојот насушен леп, за да не се откажам од тебе, откако ќе се наситам и да речам кој е Господ. Или осиромашувајки би крадел и би го онечистил името на својот Бог, не го клевети слугата пред неговиот Господ. Господар, зашто би можел да те проколне и да се најдеш виновен? Има род кој го колне татка си и не ја благословува својата мајка. Род кој мисли за себе дека е чист, а не е измиено своите нечистотии. Род со издигнати очи кој крева високо своите клепки. Род чии заби се мечеви, а челустите ножеви, за да ги изеде несрекните на земјата и бедните меѓу луѓето. Пијавицата има две ќерки, дај, существуваат три ненаситни работи и четири што не велат доста. Смртта, неплодната утроба, земјата што никогаш не се сити со вода и окнот што никогаш не вели доста. Окото што му се подсмева на таткото и одречува послушност на мајката, ке го исколваат поточните гаврани и ке го изедат млади орли. Три нешта ми се чудни, а четвртото не го разбирам. Орловиот пат по небото, змиениот пат по стената, патот на бродот среде морето и патот на мажот кон девојката. Таков е патот на прелюбницата, ќе се најаде, ќе ја избрише устата и вели «не сгрешив». Од три нешта се тресе земјата, а четвртото не може да го трпи од роб кога ќе стане цар и кога простиот ќе се насити со леп, од разведена жена кога ќе се мажи и од слугинката која ќе ја истисне својата господарка. Четири нешта се мали на земјата, но се помудри од мудрите, мравките, нејаки существа што лете и ја приготвуваат храната за себе, и азовците, существа без сила што во стена си изградуваат куќа, скакулците кои немаат цар, а сите одат по друг жени, гуштер што се фаќа со рака, а проникнува во царските дворци, три нешта имаат убав чекор, а четвртото убаво оди. Лавот, јунак меѓу зверовите, што не се повлекува пред никого, петелот што се шета смело меѓу кокошките, јаресот што предводува стадо, и царот со својата војска. Ако си лудувал гордејки се или си смислил зло, сложи ја раката на устата, која се мати млекото излегува маст. Кога се притиснува носот, потечува крв, кога се потикнува гневот, се зафаќа препирка.